Цивил Центар за Слобода го наблюдуваше целиот процес на спроведување на референдумот и во Валандово. Спас за Валандово јавува за низа притисоци, за низа недоследности во спроведувањето на референдумот, меѓутоа исто така и за кршење на избирачкиот молк, односно референдумскиот молк, исто и притисоци на самиот ден на референдумското изјаснување. Нивните пријави беа нотирани од мониторинг тимовите на Цивил, меѓутоа и самите наблюдувачи на Цивил и екипата на Цивил медија нотираат низа недоследности, низа притисоци. Ние забележавме исто така и недоследности на избирачкиот список. 20-тина граѓанки и граѓани најмалку денеска не беа во состојба да го практикуваат своето гласачко право, ги немаше на избирачкиот список. Во 4 случаи сме сигурни дека тие биле присутни на електронската верзија на избирачкиот список, но ги немало во избирачките списоци на самиот ден на референдумско изјаснување според избирачките одбори. Значи, тие биле вратени од самите избирачки места. Имаме ситуација во која Обштинската изборна комисија калкулира со излезноста, односно по долго време не се изјаснуваше околу излезноста, односно успехот или неуспехот на референдумот. Меѓутоа, тоа што најмногу го засегнува наблюдувањето на Цивил Центар за Слобода е обструкцијата против самиот референдум. И во подготовките се гледаше една силна обструкција, еден силен притисок врз гласачкото тело, меѓутоа и на самиот ден на референдумско изјаснување забележуваме повеќе нерегуларности. Значи, се јавува за притисок врз гласачите да не излезат на референдумско изјаснување, се забележува извесен притисок и од надвор од градот, меѓутоа пред се од партиски структури на локално ниво во самиот град, предводени од градоначалникот според повеќе индици и според повеќе сведоштва на граѓанки и граѓани во Обштина Валандово. И исто така забележуваме кршење на референдумскиот молк, што е исто така неприфатливо и забрането според законот. Цивил Центар за Слобода го наблюдуваше целиот процес, сите референдумски изјаснувања во изминатиот период кои се однесуваа на прашањето дали да се изградат рудници или не, дали да се продолжи со работата на Казандол или не. И забележуваме дека системот се уште е подложен на притисоци, на партиски и бизнис центри на моќ. И ова е исто така, според Цивил Центар за Слобода, една сериозна опомена за тоа како треба се однесува системот во текот на локалните избори кои предстојат на 15. октомври. Мора да се работи многу брзо и многу ефикасно за да се надминат слабостите кои ги забележавме во изминатите неколку месеци.